Председателот Стево Пендаровски е во официјална прва посета на Атина. Оствари тет-а-тет средба со председателката на Грција, Катерина Сакелропулу, на која беше констатиран позитивниот тренд на севкупни билатерални односи помеѓу двете држави. Пендаровски стакна дека во оваа посета има и историска димензија, бидејќи значајна е како прва средба на највисоко политичко ниво меѓу две соседни држави по 30 години. Применувањето на договорот од Преспа е значаен за нашите односи, направени се многу чекори, велат тие, но остануваат и останати кои што ќе узаокружат целосната реализација на овој договор. Апо плевраж мас, ексетажме кафе птихија. Ние од наша страна разгледуваме сите страни на Преспанскиот договор и се обидуваме да ги решиме сите отворни прашања за подобрување на нашите односи. Господјо председател, вие сте правник по основната локација, како што сум и јас, и сакам да ви кажам еден правен принцип кој вие добро го познавате, до кој ние имаме намера да се држиме во однос на Преспанскиот договор. На латински тоа е Pacta sunt servanda, или договорите треба да се чуваат и да се почитуваат. Се согласувам со вашата квалификација дека многу работи се направени. Изминато е 2,5 години во имплементација на тој договор. Јас би рекол најголемиот и најтешкиот дел од тој договор се имплементирани. Темата евроинтеграција и проблемот со Бугарија беше исто така тема на разговор на највисоко ниво тука во Грција. Нашиот председател Пендаровски изрази благодарност за поддршката од Хеленската република, која станува еден од најголемите поддржувачи, како што рече тој, на нашата интеграција во Европската унија. Изрази очекувања дека поддршката ќе се интензивира во периодот кој што следува. Јавен факт е, сите го знаеме тоа, дека од 6 држави на Западниот Балкан, 2 држави преговараат, скоро деценија, не се ни на половина од тој пат. И по нова и по стара методологија, ни на половина од тој процес не се. 2 држави се комплетно заборавени. Косово не може да добие визна либерализација, а Босна и Херцеговина е нефункционална по долго време и никој ништо не презема на тоа. Одвај инсталира нов меѓународен представник во Сарајево, што таму ентитетите има различни ставови за неговото доаѓање. А нас и Албанија не третираат праведно, неправедно, се едно, во исти пакет, и практично заради ова блокада од Бугарија кон нас и Албанија е во истиот статус. Председателот Пендаровски се сретна и со грчкиот премиер Кириакос Мицотакис. Заеднички се сложија дека по подпишувањето на договорот од Преспа има изголемување на трговската размена, а Мицотакис е задоволен што соработката оди напред, како што рече тој, со стабилни чекори во енергетиката, одбраната, поврзаноста и меѓуграничната соработка. Јовица Пауновски, ТВ21, Атина, Грција.